Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме џамбалаја. Да започнеме со состојките. За џамбалајата ќе ви треба едно парче пилешки гради, 150 грама сушени колбаси, 200 грама ракчиња, две супени лажици куркума или вегета, две супени лажици луто чили, 400 грама ориз, една пилешка коцка за супа, една зелена пиперка, една црвена пиперка, еден бел кромит и 100 грама бамји. За подготовка на овој рецепт користиме Делимано експрес лонец. Овој рецепт е премногу лесен за подготовка со Делимано експрес лонецот. Почнуваме со сечкањето. Пиперките ги сечкаме на ленти, кромидот крупно го сечкаме, а потоа го сечкаме и месото. Колбасите исечкајте ги на кругчиња, а пилешкото на крупни парчиња. Сѐ заедно ставаме во експрес лонецот. Ги додаваме коцката за супа, зачините и оризот. Убаво промешуваме и сето тоа го преливаме со топла вода. Ставете го капакот на лонецот, наместете го регулаторот на 2 и почекајте да се создаде притисок и да се испушти пареата. Потоа намалете ја температурата на 1 или 2 и гответе 15 минути. Испуштете го притисокот пред да го тргнете капакот и оброкот е готов. Може да го сервирате во чинија. Навистина е толку едноставно. Сигурно претпоставувате дека постојат неколку верзии на џамбалаја и ако малку истражите ќе откриете многу варијации. Ние ви препорачуваме да не ги отфрлате ракчињата, освен доколку навистина не го сакате тој вкус. Комбинацијата на ракчиња и месо е навистина посебна. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во куината. Затоа биди вистински пријател и сподели.